И добар ден за сите оние кои ќе бидат дел од ова петочно издание на Црвена линија, последен ден од оваа работна недела, за оние кои што работат до петок. А секако денес онака пред викенд ќе ве ставиме пред еден кулинарски, ќе го наречам, предизвик. А зошто? Затоа што денес ќе зборуваме за новитетите кои што ќе се случуваат во државата. Факт е дека инфлацијата галопира. Министерот за финансии најави нова даночна реформа за да се справиме со кризата. Во стилот на Робин Худ ќе удри по богатите и ќе дели на сиромасите. Се крати листата на производи со повластена даночна стапка. Нема повеќе, драги мои, лапање тартуфи, ајкули, дури ниту делфини, китови и останати морски животни. И тоа нема да се кркаат по повластена даночна стапка. Затоа сте вие тука да ни откриете што мислите за новите даночни мерки и меѓу другото да ве подсетам дека треба да го завртите телефонскиот број 02-307-0005 доколку сакате да бидете дел од оваа црвена линија, а јас верувам дека сакате. Што се однесува до социјалните медиуми, ќе повторам, задолжително заследете на Facebook Црвена линија и на телевизија Телма профилот, ги објавуваме нашите теми, ама она што е можеби најважно, да не заследите на Инстаграм. Кога ќе не заследите на Инстаграм, веднаш кликнете на Инстаграм Стори и тука ќе ве пречака денешното наше прашање, кое што гласи вака. Драги мои, ќе се откажете ли да јадете ајкула, делфин, кит и тартуфи? Одговарате со да и не, а се разбира, резултатите ќе ги откриеме таму некаде по рекламите. И Црвена линија, онака пред викенд, оние кои што ќе се вклучат, прво што ќе ги прашаме, може ли да ни споделите рецепт со некој од овие производи, што значи производите се тартуфи, ајкули, делфини и китови. Да видиме што ќе ни каже првиот гледач во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Значи, овој гаф на министерот за економија е катастрофа. Немаше што да каже, па ајде се фати, ја не знам од кај му текна за морски мачки таму и не за морски кучиња, од каде му текна. Значи, игра со народот, не знам што да ви кажам, го прави народот, што народот е многу попаметен од него и може да му каже што треба и како да направи, него така не му одговара. Се фатил тука за некои живи глупости. Нека земе сивата економија, нека е фати кај големите бизниси, во големите фирми, каде што и они сите се инволвирани, имаат свој на други имиња. Тука ќе го напуни буџетот. Меѓутоа не им одговара. А им дојде нешто овакво зорт, ајде ќе покачиме народот ќе плаќа и готово. Па вие знаете колку фирми има што не плаќаат огромен данок. Тоа е сива економија. Таа е сива економија треба да се фати, а не ситно на пазар или не знам таму што ти ја знам. И од каде му текна, ја тоа живот не сум слушнала мачки таму и коњи што ти ја знам морски, па некој јадел па право ќе купи. И тоа е малку 10%. Тој што такви консумира луксус таков, треба 20% данок. Меѓутоа, дека и они сите се од таа фела и не сакаат и затоа го каче на 10 само 5%, нека го каче 20%. Па тој што има нека јаде. Видите Путко Петров, 118 денари дизел набавува за градски сообраќај. Колку е дизелот, кажем, ја не знам точно 80 и нешто, некоја разлика од 30 денари. Па знаете ли кои милиони евра се тука? Кој ќе ги земе тие милиони евра? Кај ќе одат? Треба ли тука некој да одговара? Гледајте каде одат парите надвор од државата. И што ќе каже он, нека каже за тоа. Благодарам за јавувањето. 90 секунди одат за новиот гледач и секако ќе го прашаме дали може да ни сподели рецепт со некој од овие производи, како што се тартуфи, китови, ајкули, делфини и така натаму. Добро вечер. Да, добро вечер. Може ли да споделите некој рецепт за гледачите? Да ви кажам право, тие рецепти кај нас во Македонија нити и биле присутни, нити ќе бидат присутни. Тоа министерот што го кажа, нека го кажа еден пример. Не го кажа дека во Македонија некој произведува од ајкули, од делфини и така натаму некои рецепти, затоа што ние не сме производители на такви луксузни производи за храна. Али овде данокот што зборуваат дека даночните стапки не се сменат, останува на исто ниво како што беа.
Исто ниво. Никој нема да биде оштетен во поглед на тој даночен, на тие даночни вртици. Затоа што дури прогресивниот данок е тотално укинат. Така да, овие даноци што ги кажа, тие исти даноци ги имаме во 2022 година, 2021 година ги имаме. Затоа, јас се надевам дека нема никој да направи злоупотреба во тој поглед дека некој данок ќе измисли. Никој не измислува данок. Овде мора на некој начин ние заеднички да се на некој начин зближиме, да ги оствариме овие сите работи кои што се одвиваат во државата, а сивата економија да ја дотараме до нула. А таа сива економија ни прави најголеми недобри работи во стопанството, во економијата и така натаму. Ви благодарам многу. Благодарам што се вклучивте. Одиме веднаш кај Твитерџи. Секако многу се коментираше на оваа тема. Ке почнеме со твитот на Кичевчанец, од кој што напиша: одгледувачите на китови, делфини и ајкули се сериозно загрижени по најавата на владата за зголемување на данокот за китешкото, делфинешкото и ајкулешкото месо. Вела дека бизнисот и досега одел со потешкоти поради корона кризата, а сега се загрижени дали воопшто ќе преживеат. Одиме понатаму. Мастер Јога околу кретењето на листата на овие производи со повластена даночна стапка. Има напишано банки плаќаат данок, а Павлевски Илија вели не му е доволно. Он би да им воведе ДДВ и на банките. Како тоа ќе функционира, ни он не знае. Одиме со твитот на Гоце од Прилеп, кој што вели ги опфаќа само малите и семејните бизниси. Само кај нив се зголемува данокот на добивка. Цела реформа се сведе само на таксање на најсиромашните и тие кои врзуваат крај со крај. А секако ние преминуваме на вас, драги мои, 02-307-0005. И еве сакаме пред се да слушнеме дали можете да споделите рецепт од некој од овие производи и како ги толкувате овие најавени реформи, каде што се крати листата на производи со повластена даночна стапка, како што е тартуфи, ајкули, делфини, китови и останати морски животини по повластена даночна стапка. Во меѓувреме, еве додека да ве охрабриме, секако и ве сакаме да ни кажете дали на вашата трпеза често се наоѓаат вакви производи, дали често конзумирате можеби тартуфи или некој е веќе доволно вичен да подготви кит или можеби делфин. Како и да продолжуваме понатаму. За мене Шедоу има напишано ништа без екстра данок за урбаната мафија. Ке ве подсетам, драги мои, дека можете да коментирате, шернувате и лајкнувате меѓу другото на социјалните медиуми. Ке подсетам, нашиот профил е црвена линија, а меѓу другото ке подсетам и дека задолжително треба да не заследите на Инстаграм и да кликнете на Инстаграм стори. Оно што денес црвена линија ве прашува е дали ќе се откажете од јадење ајкула, делфин, кит или тартуф. Или дали може би ве знаете рецепт со сите овие производи нормално да подготвите. Меѓу другото, не е лошо и да ни откриете кога последен пат сте јаделе некој од овие производи. Па еве ќе преминеме на гледачи. Ќе верувам дека ќе имаме одговор на ова прашање. Добро вечер. Добро вечер, црвена линија. Дали се слушаме? Прв блиц поглед во ова што го кажувате. Стварно сум изненадена. Да, ве слушаме, продолжете. Затоа што дали има во листата бебирони, дали има во листата пелени мелни, дали има во листата школски прибор, дали во листата има кири, струја, вода, парно, а не ова што ги кажувате екзотичниве храни за кои што македонскиот народ нема навика да ги консумира. Срамота, резил и брука за оваа власт. Сабајле ги критикував и сега уште повеќе ќе ги критикувам.
Абсурдни состојби, абсурдни. Во најтешка криза, кога луѓето не можат да сврзат крај со крај, кога не можат дечињата да си ги нахранат, да си ги облечат, они ќе го заштитуваат нивното мени, па и така гратис го јадат они. И они и така гратис го јадат тоа, без пари. Народот им го плаќа. Безобразлук невиден. Тој министер што кажуваше дека вчера се 3000 производи, прво нека објасни што има за децата попуст. Дали има бебирони, млеко за деца? Млеко, наменско млеко за дечиња што се новороденчиња, што треба да се хранат здраво. А не они како да се товат. Безобразлук. Благодарам многу што се вклучивте во црвена линија. Одиме со следен гледач. Добро вечер. Добро вечер, црвена линија. Дали се слушаме? Како и да е, да ве подсетам. Значи, ќе го завртите телефонскиот број 0230700005 и секако ќе го намалите тонот на ТВ приемникот и останете на линија. 5 линии имаме активни само за вас. Ами јавува дека имаме гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер. Секој е добро. Па име да ве прашаме, може ли да споделите рецепт со некој од овие производи, како тартуф, кит, делфин, ајкула? Не знам што да кажем, Тинче, за овој, дај Боже да се наполни, мислим, за тие работи, не знам, да се наполни буџетот, да не ми се веруе, се иде, да ти кажем, надоле, не знам што мислат овие, како е, што е. Не знам, стварно нешто чудно се слушува за оваа наша Македонија. Бе, ние едно име имаме во Македонија, бе, овие, ајде да не ги вреđamo, имат си, например, друго име, овие па другите имат друго име. А бе, ние сме само македонци, бе, што стана овој, бе, дај нека се малку растрчат, бе, какъв буџет, бе, дека се полни, бе, се иде надоле, пензија не се качуват, некои, например, имат колку големи пензии, а овие некои мали пензии што доприноси не плаќале. Па одек да плаќат све стечајци, мислим, по договор на дело, по 3-4 сата. Значи, што прават со овај народ, поготово со пензионерите, нели е греота со по 40 години стаж и ќе се напунило овој? Дека ќе се напуни, бе, Тинче? Дај Боже, да мислимо на убаво. Ово е стварно не знам. Па денески да ти кажем и кај нас малце паланички, па качумо за овие бомби у наша паланка, па се потресеат деца, бе, унуци, на што личи овој, бе? Дај овај власт малку нека се освести, бе. Децата ни ги мрднаа, они сите имат по едно детенце, чуват и сега да се тресат да го пратат у школа, дали ќе се врати, еве ја што како мислим како баба зборим, па целата сама камоли како е на мајки. Благодарам многу што се вклучивте во црвена линија. Ќе подсетам, внимавајте и на тајмерот. Одиме со следен гледач во ова издание. Добро вечер. Добро вечер. Ако сум на линија. На линија сте. Благодарам, па вака. Колку често ве на трапезата конзумирате ајкула, кит, делфин, тартуфи? Па видите, тоа е мислена именка да консумираме ајкула и не знам што тамо друго. Ние сме балканци, ние сме навикнати на пипер патлижан и така натака. Меѓутоа околу овој буџетот 5,3 милијарди денари кој што е проектиран, ја ми се чини дека сите ние зборуваме без веза. Ќе речам зашто. Досега ние на влада не донела помал буџет од претходната година или од буџетот на претходната влада. Сите досега, кој како дошол на вас, сите носеле се поголем и поголем буџет, а тоа е да си ги задоволат личните апетити, да можат оно што си планирале за себе прво, а после ако остане за државата, значи така да немој да ни да критикуваме ни ништо, да кажеме правата вистина. Парите се сладки, парите се мили, парите сите ние ги сакаме, но сите не можеме да дојдеме до нив. А секако политичарите се единствени кои што можат да дојдат до парите на културен начин, да ги тргнат настрана, да не ги приметиме, но треба еднаш за секогаш да се донесе закон за незастарување на делата. Тогаш ќе размислува дека ако не денес, сутре може да одговара некој затоа што не успеал во буџетот да исполни оно што му е зададено. А со тоа фактички и че на некој начин ќе одговара се колку, не е битно. Но секако битно што се вклучивте во црвена линија. Благодарам и вам за јавувањето. Ве слушате како коментираат гледачите кои што се вклучија досега. Ако имаме гледач, ви даваме вам предност. Добро вечер. Добро вечер. Намалете го тонот на телевизорот. Сакам да ја кажам нешто, сега прв пат се јавам на вашата телевизија
Стишете го телевизорот, ве молам. Стишете го телевизорот, зборувајте преку слушалка. Добро, јас слушам многу убава слушам. Може да продолжите. Дали сте на линија? Еве уште еднаш подсетување и за сите оние кои што прв пат ќе се вклучат во црвена линија. Многу е важно по завртувањето на бројот да го намалите тонот на телевизорот. Зборувајте со нас преку слушалка, само и одлично ќе се слушаме. Да не се слушаме, нели, еве и јас во вашиот дневен престој или каде веќе ви се наоѓа ТВ приемникот. Добро вечер. Добро вечер, црвена линија. Ало? Добро вечер. Ало? Добро вечер, ве слушаме, во црвена линија сте. Па добро, јас би сакала да кажам нешто за рецептите од овие што ги нудите од овие производи морски. Значи, кога би ми го дозволиле мене тендерот што е на Пуцко Петрол да остварам толку голема разлика, би си најмила една јахта, би отишла у Средоземно море и би си ги нарачала сите тие рецепти. Значи, нема потреба да знам рецепти, значи ќе ми ги дадат сите тие јадења за тие толку многу пари. Друго, со даночните реформи. Колку повише со данок го пунат буџетот, толку повише преку тендери го празна. Салдо нула за народот. Толку имам да кажам само. Тоа би било пријатно. Благодарам многу за јавувањето во црвена линија. Ете, гледате, имаме гледачи кои што се куси и јасни. Но имаме и нов гледач. Добро вечер. Ало? Добро вечер, секој добро, црвена линија. Сега вака, да кажеме нешто, ова, за оваа влада, луда влада. Ало, се слушаме? Да, продолжете, ве слушаме. Кој го пуне буџето? Буџето го пунат граѓаните, тие што работат. Тие што не работат, не го пунат буџетот. А на тие се дават. А како коментирате новата даночна реформа, која што се однесува на производи од типот како тартуфи, китови, ајкули или делфини? Тоа е од нас е далеко тоа. Тоа е далеко од нас. Него народот го пуне буџето, а се дават на тие што не го пуне. Што не работат ништо. Оваа држава така ништо го дивото, ништо го питото, подига го дивото. Нашата држава, нашата власт. Тоа е како едно стебло, дрво, да го ништеш питомото, а да го подигаш дивото. Да видиме додека ти да оваа држава, така наша оваа власт, едно лозје да го исправаш, ништи го лозата што раѓа, пушти го дивото оздолу да расне. Толку само има да кажем. Благодарам за јавувањето и што кажавте кој е вашиот став. Одеме повторно кај Твитер заедницата, одеме со твитот на Даниел Евросимовски, кој што напиша: каква црна даночна реформа бе? Точниот назив е даночен супер хик за оние кои не читале Алан Форд. Јас само ќе подсетам, Алан Форд е стрип јунак. Доктор Арсланагич пишува: праведна и мисли на даночната реформа. Сами гледате, има многу емотикони, смајлиња, а тоа е и коментарот на насловот. Ковачевски и Бесими го представија новиот концепт на даночна реформа. Одеме со уште еден твит, овој твит припаѓа на владата на Република Северна Македонија, каде што пишува премиерот Ковачевски, министерот Фатмир Бесими. Ова се однесува на вчера. Денеска на пресконференција го представија новиот концепт на даночна реформа, кој треба да воспостави нов даночен систем, на кој, како што истакна, клучна карактеристика е праведноста. Па да слушнеме што мислите вие за најавената нова даночна реформа. Добро вечер. Ало, добро вечер. Секој добро од црвена линија. Се јавувам тука од градот Скопје. Така ве Па ме слушам. интересира, чисто сакам да аплицирам овие ностоп што се јавуваат на секој телевизија човек да му се згрози, да не дигне телефонот на Алфа, на 24, на Канал 5, апсурд не виде малку да чукнат у глава дека се стварно досадни. Сега, да не ги вреѓаме гледачите на кои што им успева, сакаме да слушнеме кој е вашиот став околу најавената нова даночна реформа. Чисто за тоа се јавувам најскоро. Да.
Да, извини сега, чисто навеќе за тоа се ја. Црвена линија. Вака сега, црвената линија ќе напоменам дека веднаш ќе се активира, сакале ние или не, бидејќи е сензитивна на навредливи зборови, говор на омраза и секако се она што ќе алудира на насилство и погрдни зборови. Гледачите на кои што им оди да се јавуваат во контактни емисии, најверојатно тоа умеат да го прават и не им замеруваме. Така да телефонскиот број е 307-00-05-02 за оние кои што вртат надвор од Скопје. Имаме 5 активни линии и ве очекуваме. А јас ќе ве потсетам да не заследите на telma.com.mk и секако покрај тоа што ќе бидете навремено и добро информирани, ќе можете да го прочитате и следниот наслов, кој што вели дека експертите се поделени околу владината даночна реформа, дали мерките ќе дадат резултат против сивата економија. А сега одиме на гледачи. Добро вечер. Здраво. Здраво. Име прашање до вас. Дали ќе се откажете да јадете ајкула, кит, делфин, тартуфи? Од све ќе се откажам, само корали немојте да ми ги скратите коралите, ќе ве молам. Не можам, зависен сум од корали, не можам да ги јадам корали. Корали најмногу. И морски звезди. И морски звезди, да. Би го поздравил овој што му сметаат јавувачите како мене. А ви имам далинско руки, било што, сменеме програма, што се замара со нас? Што се обседнуеш? Ајде да се вратиме на темата, да не се вклучи црвената линија, ве молам. Сега вака, ова Бесими го изјави кој што знам ја. Така? Да, и? Што ќе кажете за новата реформа? Јака држава, јака и душена ваква држава како нашава, каде што Бесими води финансии. Истиот тој Бесими на времето беше прогласен како персона нон грата, имаше забрана да влезе во Америка, бидејќи беше прогласен за терорист. Сега истиот тој терорист, нас ни е министер за Ке ве посетам уште еднаш. Значи, се можете да си кажете и видување и ставе, молам употребата на зборови. Нека не бидат навредливи, во таква конотација, секако црвената линија нема да толерира говор на омраза, така да таа сама е сензитивна на тие зборови и се активира. Оно што е важно, активна и нашата црвена линија за нов гледач. Добро вечер. Добро вечер. Ало? Добро вечер, црвена линија. Добро вечер. Да ви кажам, за прв пат се јавувам. Драго ми, се надевам не така после. Случајно погодив и гледам црвена линија и сега реков ќе се јавам и ве добив. Драго ми. Да сте здрави и живи. Благодарам. Да си работите убаво. Благодарам. И ние да сме здрави и живи. А сето тоа тука што ви е напишано, на белото, јас не го познавам, не знам. Ве кажете ми како ја коментирате најавата за новата даночна реформа, каде што ќе се крати листата на производи со повластена даночна стапка, како што се тартуфи, китови и делфини? Нула. Ќе се откажете ли од јадење кит и делфин? Нула. Само ова да ви кажам. Има, значи сега дечина има полно болни дечина. Значи мали дечина и овие ученици болни се и полни се болниците со дечина. За греф. Значи денеска слушам, одам во КАМ на пазарење, се расправа дека неколку училишта затвориле, значи поради бомби, а други па се куда мајки или таткопшти што пазареја.
Благодарам за јавувањето. Ќе потсетам сите наредни кои што ќе се вклучат, ве молам да зборуваме на темата за денес. Она што Црвена линија ве прашува анкетно, еве и на Инстаграм, дали ќе се откажете да јадете ајкула, делфин, кит. Еден гледач дури рече дека од се ќе се откаже, но од морски корали не. Да видиме што ќе каже новиот гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер. Секој добро, вие сте во Црвена линија. Видете, претходниците врска немаат зашто е проблемот, само ги вреѓаме гледачите. Негативен коментар. До сега овие прехранбени артикли, вие што ги кажувате, биле во повластена од 5%. Сега се идат во 18%. Пазете, па тие самите на другите телевизии бараат да се зголеми данокот за богатите. Ајкулата и тартуфите не ги јадат они затоа што се тартуфите 200 евра килограм. Ајкула не кажете им ги цените прво. Да ги прашате дали знаат што е зреано месо и кој го јаде зреаното месо. Ако им кажам дека 50 евра е килограм, ќе одма ќе почнат да штрекуваат. Зашто да се качи? 50 евра ви е килограм, може и повише зреано месо. А да знаат што е зреано месо или томахавка дали знаат што е, да ги прашате. Значи, пазете, се зголемува данокот на она некои што го јадат овие поголемиве, овие се бунтуваат. И не може да ги разберам овие луѓе, а до вчера бараат да се зголемат даноците за побогатите. Они 100% не јадат зреано месо, да ви кажам право. А сега се бунтуваат, зашто ќе се кажало данокот на зреаното месо. Чуден народ македонски, да ти кажам право. Дали оваа реформа ќе ублажи кризата според вас? Па видете сега, бараме реални даноци да се плаќат и сега полно работи што ги рачунаме како луксус, ќе одат во поскап данок. Сега, ја не знам народот што сака повеќе од државата. Барава, до самите тие бараат во, да не кажам, праведна даночна реформа. Благодарам многу за јавувањето, секако продолжете да не гледате. Одиме со нов гледач. Добро вечер. Ало? Добро вечер, вие сте во Црвена линија. Добро вечер. Повелете, еве, како ја коментирате најавата за новата даночна реформа? И јас сум имала среќа голема во животот да престојувам да живеам за некоја чудо баш во земји кои што се обкружени со мориња и океани. Во Соединетите Американски држави, во Англија, во Грција сум имала среќа да престојувам меѓу најелитните хотели, додека сум била млада. Ама на мене и то не сретнав делфини и ајкули. Ајкула е исто специјалитет. Дали може да ни споделите рецепт? Дали ќе сакате да споделите рецепт? Што знаете да подготвите? Сигурно не е со кромити лук. Како се извинувам? Сигурно не е со кромити лук. Сигурно не е со кромити лук. Во ред. Уште нешто. Како ги транспортираат ајкулите цели? Што ако таа ајкула голтнала човек не им се гади? Значи секој ден се чувствувам се повеќе како Алиса во земја на чудата. Има една многу добра книга од Милан Кундера, сум ја читала пред 40 години. Неподнослива леснотија на постоење. Благодарам многу што се јавивте во Црвена линија. Одиме со следен гледач. Добро вечер. Здраво, Тинче, сакам да ти посакам убав викенд. Ја повтор пат се јавјам, еве вртим си добив. Вака да ти кажем за анкетата, да кажем за овие ајкули, тие делфини. Да, дали ќе се откажете, еве, да јавите? Па што да, Тинче, ние се откажамо одамна, ние од конзервите више се откажамо, нели, со овај скупоќа. Еве, ретко кад земеш и тој ти смета, на пример за приготвување, нели, се ставја, нели, лимон се стави таму тие разни работи од порано, идешемо по кафани, нели, кад не беа овие стечајци, убаво све знаеме, ше му да направимо се да со кроми, се се ставија, на пример, рецепт, убав рецепт да направиш, да испечеш, знаеш, од риба, нема нешто по-лесна храна, нели? Ама еве сега како дојде оваа скупоќа, еве да ти кажем, се мислимо дали ќе земемо и конзерва, едино онаа евата што е најскупа 80 денара го направиле, па гледамо па и таа некако смета на желудецот, дали ги, не знам да ти кажем за овој, дај Боже да овај сиромаштија да помине и да почне
нашиот народот па да си живее, па да си иде по кафани, да си јаде риби, да се ужива, да биде како некад што е било и децата да ни бидат сретни, а не да мислиме дали ќе има овој за јадење, дали ќе има оној. Од порано знаешемо се да и у кафана да отидемо, да седнемо, да направиме, а сега дома како станамо спецајци, абе разни манџи се направио да се научимо да правимо, те и постни, се готвиш, нели, да уштедиш. Тинче жива и здрава и убав викенд, Црвена линија, прекрасни се, поздрав. Кога последен пат сте јаделе надвор во кафејана и ресторан со семејство? Ете и тоа може да ни откриете, драги мои. Добивам инспирација од гледачите, а одиме и кај твитерџи. Дачес напишала: глобалната криза реално може да се надмине за 5 минути. Само треба да им се земат 20% од парите на 10% најбогати луѓе и да се живее топ на планетава неколку декади. Архимед ретвитнал: даночна реформа, да ги стегнат навремено да си го платат данокот, с големи данок на имот под намали данок на приход. Мара во земјата на чудата напишала: размислувај како предприемач, отвори базен со китови за месо. Кичевчанецот, ова е практично и ретвит на неговиот твит, лоши вести за консументите на Делфинешко и Ајкулешко. И Уикет Мрчатина напишал: што ли да се руча денеска? Дилема ми е меѓу делфин или кит. Не знам што е попосно. Твитер другари, помагајте. Пејачот ретвитнува: види, Маричек е, тој е кулинар. А сега ме гледате мене и одиме со реклами. Драги мои, повторно со Црвена линија, онаму каде што треба да ги соопштиме и резултатите од денешната Instagram story анкета. На прашањето ќе се откажете ли да јадете ајкула, делфин, кит и тартуфи, со да одговорија 57%. Со не одговорија 43%. И тука, драги мои, и крајот на денешното издание на Црвена линија. Секако топло препорачувам да останете со програмата на Телма телевизија. Богата програма викенд за сите вас кои што сакате да уживате, а јас и вие повторно во понеделник во нашиот термин за Црвена линија заедно. Довидување до тогаш.